Почитувани колеги, почитувани граѓани, почитувани председателки, внимателно ве слушав, навистина добар план ќе кажам. Сериозен план, ми се допаѓа тоа што сте го направиле, сериозно на многу страни и се надевам дека нема да остане само едно парче хартија. Убаво кажавте вие, тоа е законска обврска и треба да се донесе на секои 5 години. Но за жал реалноста не е таква. Јас ќе пробам да бидам малце подиректен со овие 15 приоритети горе-доле што вие ги офаќате во вашата, односно во стратегијата за спречување на корупцијата и судирот на интереси. Едно од главните работи што ја спомнавте и што има во стратегијата е зголемување на нивото на политичка одговорност. Апсолутно е така. Но од 4 години за никого власта нема. Апсолутно нема. Може прогам против ВМРО постојано да има, но моментов за власта за никој нема. Прво нешто што го спомнавте како главен приоритет се јавните набавки. Апсолутно сте во право. Јас тука ќе бидам директен. Кажавте убави формулации како треба да се спроведуваат јавни набавки, но јас ќе ви кажам директно. Нема тендер што не е наместен. Тоа е проблемот. И не го зборувам јас тоа сега. 20-30 години од кога постои држава, дали во локална самоуправа, дали во централна власт, постои. Во овој акционен план убаво вие наведувате нови формули, нови акцијски планови, но што точно ќе се спроведе? Бидејќи слушнавте колку има наместени тендери. Моментално слушаме за Рашковски тендерите, што еве кажува пратеникот има презумпција на невиност, јас тоа нема да го говорам, но дали е тоа вистина? Дали има вистина во тендерите за ископи? Дали има вистина во сите оние тендери што ги чувме со некои фантомски фирми за вакцини? Дали има вистина за тендерите оние што се во здравството и така натаму? И дадовте многу формулации во здравството дека има едно користење на јавните ресурси и финанси што не е добро. И ја ве охрабрувам, и не само јас, туку претпоставам сите пратеници, не само вашата борба против оваа корупција, туку сите заеднички оваа стратегија да ја следиме и навистина да дадеме се од себе. Ја јавно кажам, јас ќе поддржам секој ваков документ. Ќе го поддржам навистина, но да има ефект од сето тоа. Бидејќи ова е законска обврска, да не испадне да се носат акциони планови и стратегии само зашто има законска обврска. Држава ни станува мафијашка држава. Јас тога кога почнав со првиот говор тука, која премиерот, министрите ја формираа владата, кажав дека мафијата си добива своја држава. И сега гледате овој мозаик на овие коцки како полека една со друга се лепат и гледаме дека оваа држава навистина владее мафија. Кажав исто така, голем проблем има со вработувањата во јавниот сектор и сите до еден дека тоа е проблем со партиските вработувања. Да, но има ли предмет овие 4 години за овие партиски вработувања? Дали има за роднини, пријатели, на пратеници, на директори, на функционери? Многу малце, минимално. И лич. Но ако има, одлично. Еве охрабрувам секој предмет да го проверите. И не само она што ќе го чуете од оваа говорница или од новинарите, туку и вие навистина се задолжите, вие што сте во комисијата и се разбира сите оние што ве комуницираат, да дадете максимум да се излезе се на површина, да се види тоа. Бидејќи ова не е проблем овие 4 години. Сега слушнав и колешката зборуваше за минатите години, па сега нема човек што не е вработен од СДСМ. Нема, не постои. И тоа е реалност. Зборите за политичкиот систем и правосудството, исто така како еден од приоритетите. Брзи закони, јас би рекол, кои се на сила донесени во собранието. И тоа е навистина проблем. Но не е само проблем што се брзи законите и поскратена постапка, туку суштината во законите. Некогаш имаме навистина добри закони, навистина, но имплементацијата фали. И потребно во таа стратегија целосно да се гледа имплементацијата и да се видат оние дупки постојано кај што ги наоѓа секој еден да ги злоупотребува. Од политички систем ние имаме едно министерство, не знаеме за што се бави, единствено што видовме овие 4 години се пресели само во еден барок објект, толку, ништо повеќе од нив. А во правосудството и во судството таму имаме класичен прогон, таму една работа заборавивте да ја спомнете, што мислам дека е најважна, и таму треба да обрнете најмногу внимание, тоа што секоја власт си ги меша прстите во судството. Тоа е најголемиот проблем. И тоа треба да биде основа на оваа стратегија. Барем тоа е моето мислење. Зашто тркалото се врти и секојаш ќе се врти. Ние имаме во Македонија политички прогон, имаме луѓе што се осудени по 300 години. Имаме предмети што постојано после секој скандал треба да се насочат кон ВМРО, ДПМН, кон опозицијата, но овие 4-5 години, за жал, нема ниту еден предмет, а има премногу мито и корупција во самата власт. И таму е главната стратегија за корупцијата, во власта, во владата, во оваа влада.
и тамо треба оваа стратегија целосно да ја имплементирате спрема нив. Бидејќи јас го читав тоа мислење и од владата и добро е они што даваат мислење по сите точки, но повторно ги кажам да не остане само парче хартија, едно парче мислење од владата, но на крајот од денот све да си врви. И важно е да има некаква одговорност. Тоа е пред се најважното, но пак ќе повторам. Не постои политичка одговорност за ниту еден член на оваа влада. Не постои. 4 години поминаа, петак ќе почнат, повторно ќе кажам, не постои. А криминал и корупција колку сакате. За образованието и трудот и социјалата малце говоревте, немавте време. Тамо знаете во последниве години што се случува во образование, освен тоа што еден куп проблеми има со самото предавање, така натака кажавте вие со кадрот дека има доста проблеми со наставниот, така натака јас би рекол дека главен приоритет им беше како да сменат историјата, овие, односно го тргнат предметот историја, тоа им беше главен приоритет, а околу труд и социјала може да видиме дека главна творба на СДСМ и на власта е како или во воредна ситуација или кога ќе дојдат пред избори некои пакети да се поделат. Но и тука претпоставувам вие не гледате дека има некаков студиран интерес или корупција, бидејќи тоа е можеби нормално во воредна ситуација тоа се прави. Исто така не говоревте доволно, само спомнавте околу како приоритет за урбанизам, просторно планирање и животната средина. Јас тука неколку работи сакам да кажам. Сега е популарен еден проект Висококатници. И нема да го зборам точно проектот. Тука ве слушнав денеска и градоначалникот вас ве повикува, да видите што се случувало во тој предмет, бара помош од вас, а пред известно време Уставниот суд го укина тој мораториум кој е незаконски. Зашто го говорам тоа? Зашто уставно право е правото на собственост. И тоа секој го знае. Тоа е уставно право. Градоначалникот со некој свој акт, повикувајќи се на закон кој не важи за тоа, видовме дека било и противуставно, се докажа дека е така и сега морал да издаде одобрение за градење. Но знаете што е поинтересно? Во ова собрание се избра Добрива Кацарска. Од кога се избра таа за Уставен суд, се направи мнозинство за овој план да падне, бидејќи претходно Министерството за транспорт го продало земјиштето пред година-две за да се оформи таа градежна парцела. И ја не велам дали некој е виновен или не, но добро е да испитате. Самата власт, самите градоначалници, самите функционери се во еден триаголник. И тоа е проблемот. За земјоделството, јас би рекол, и за тоа не стигнавте доволно да говорите, наместо ние тука со сати и со денови да збориме за тутунот, за помош кон тутунарите, главна тема во оваа држава е марихуаната, наркобосовите, еден куп слики на сите функционери од власта со мафијаши, но никој нема одговорност, се разбира. Тука нема студиран интерес, според вас се разбира, не се роднини. Предпоставувам треба да бидат роднини и пријатели за да има некој студиран интерес, но ова е скандал невиден. Пред некој ден, не знам кога беше точно, чинам 800 кг марихуана се фати. Опозицијата тргна со една најголема афера за издавање на пасоши на наркокартели, на мафијаши и така натака. Се уапсија неколку луѓе што се во министерството, но главните никогаш не се фатени. Затоа јас кажувам пак, во оваа држава, мафијата се доби своја држава. Јас знам, можеби за вас изгледа политика, но тоа е вистина. Ова е политика и морам јас тоа да го зборам. Во локалната самоуправа имаме локални шерифи, тендери се менат, се бара мито за секоја зграда, за секој одобрение и проверете го тоа, па ќе видите дали има мито и корупција и проверете дали има таму студиран интерес на сите вработени, односно на новите партиски војници. И би завршил само со ова. Ако сакате оваа стратегија да биде успешна, тогаш навистина погледнете се што било неуспешно претходно и сменете го. Благодарам.